150 луѓе, 19 автобуси, 10 коли има. Четири комбина? Четири комбина, да. Ете ги уште доаѓаат. И тоа четири автобуси има на два спрата. Кој ве организираше? Амди Бајрам. Пратеникот, се разбира. Пратеникот се знае, да. Амди Бајрам. Слика направи, една слика, ајде, ало. Нема слика. Сите Роми за Ѓорѓи Иван. За Ѓорѓи Иван ќе ја гаси цело Ромите од цела Македонија. Од Скопје тргнавме околу 2,5 часа, сега пристигаме. Тоа значи пред крајот на работно време тргнавте? Да, да. Од која општина точно доаѓате? Општина Аеродром. Колку автобуси, колку души? Па пет автобуси, по 50, 250 души, скоро 300. Без проблем беше излегувањето од работа? Без проблем, да. Па не пуштија. На сметање не смета ништо, али кој го плаќа ова? Сите пак наши пари. Ми знаеме кој е убо, кој е лошо, али пак нека продолжи дока ќе терат вака. Многу народ дојдоа, многу автобуси. Абе, слушај, тие нека пробат тука во Охрид колку го сакат Иваново, не од цела Македонија. Ми не сме против тоа. Ме разбираш, независно, не, нема везе дека јас сум Албанец. Ево, јас сум тој што дојдов тука на митинг, ме разбираш? А јас сум, како да ви кажам? Сметате дека само од Охрид треба да има луѓе? Абе, нека има од околи, али зашто цела Македонија, кој го плаќа ова? Пак од народот. Овие се пари фрлени. Ние треба да живееме со него, дали е Албанец, дали е Ром, дали е Албанец, дали Нема врска, луѓе сме, луѓе сме, нема врска. Луѓе. Нема врска. Ова е бадива трошоци. Ова е само народот за ваше. Од каде сте вие? Од Прилеп, дете мое, да знаеш дека тоа е, и јас сум од Титова Југославија. Тито, да знаете дека Тито некогаш бил против овие, против оние, па некогаш составал нешто. Колку автобуси дојдоа од Прилеп? 17. 17 најмалку. А шо е тоа? Шо е тоа? Четврток ќе дојдете во Прилеп 77.